Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз и од премиерот Димитар Ковачевски, со вистинска грижа за граѓаните и компаниите во време на светска, економска и енергетска криза. Компаниите, производители на основни производи како брашно, леп и пекарски производи, масло за јадење, млеко и млечни производи, ќе се снабдуваат со поевтина електрична енергија. За овие компании, цената на електричната енергија ќе биде 80 евра за мегават час, што е за повеќе од двојно поевтино отколку актуелната цена. Ова треба да резултира со намалување од најмалку од 10% на крајната цена за потрошувачите на овие производи. Во време на светска економска криза, особено е важно намалување на невработеноста и отварање на нови, добро платени работни места. Само во последниот месец се отворија неколку нови фабрики, нови инвестиции од областта на енергетиката и автомобилската индустрија. Американската компанија од автомобилската индустрија, Кемет Електроникс, отвара нова, втора фабрика и сето тоа заради поддршката и условите кои ги добива од нашата држава. На долг рок, тоа ќе значат вкупно 1000 нови вработувања со високи нето плати за вработените. Новата инвестиција на канадската компанија Магна исто така носи околу 1000 работни места до 2024 година, а странската инвестиција на двете компании Yanfeng и ARC Automotive е во висина од 30 милиони евра. И во време на светска економска енергетска криза, нашата економија е препознаена како конкурентна и атрактивна за нови странски директни инвестиции. СДСМ, преку парламентарното мнозинство и владата што ги предводи, продолжува со креирање мерки и политики за полесно надминување на негативните последици и враќање на економскиот раст на ниво од пред кризата. Ви благодарам и повелете со прашање.